За прв пат после 8 години Македонија бележи пад од шест места на индексот за слобода на медиумите за 2025 година, објавен од Репортери без граници. Од 118-то место во 2016 година со СДСМ, Македонија напредуваше до 36-тото место, на најдоброто место во регионот, благодарение на посветените политики за слобода на говорот, транспарентност и независност на медиумите. ДПМНЕ се врати, слободата на медиумите замина. Репортери без граници алармираат дека новинарите се изложени на закани и напади, а владините функционери покажуваат понижувачки ставови кон медиумските работници. Наместо да ги унапредува демократските стандарди, владата предводена од ДПМНЕ ги враќа добро познатите методи на контрола, на притисоци и страв. Ја повикуваме јавноста, граѓанските организации, меѓународната заедница на будност. Ова навистина се загрижувачки тенденции. Слободата на медиумите е темел на секое демократско општество и не смее да биде жртва на партиските апетити и авторитарните амбиции на ДПМНЕ. СДСМ останува цврсто на страната на слободното новинарство и ќе продолжи да се бори против секоја форма на цензура, притисок и медиумска репресија.